Благодарение на безалтернативното учество во антифашистичката народно-ослободителна борба во текот на Втората светска војна, македонскиот народ го извојува своето право на државност. Во тој грандиозен миг од македонскиот 20. век, особен печат дадоа личностите, прекалени од предходните борби за национална и социјална слобода на македонскиот народ. Личности кои има различни идеолошки определби, но кои во тоа време борбата за национална слобода ја поставија над сите други идеолошки и политички цели. Прогласувањето на Демократска Федерална Македонија на 2. август 1944 година и изборот на Президиумот на Асном представува голем историски чин во борбата за државност на македонскиот народ. Другарки и другари, народни представители, во овој момент, во ова историско место, Свети Отец Прохор Пчински и на овој историски ден Илинден, кога објавувам дека е отворено првото антифашистичко собрание на народното ослободување на Македонија, душата ми е преполнета со радост и пред премрежените очи гледам како се раздвижиле сите реки, од Пчиња и Вардар до Места и Бистрица. Заплускујате целата македонска земја, сакајки да измијат од македонскиот народ 10-вековниот ропски срам, од пропасти на Самуиловата држава, за да се роди денеска нова, светла и слободна македонска држава. Во овој момент, земјата на нашите покојници, многубројни народни герои, паднали и посејали коските си по цела Македонија, им стануе полека. И они во мир веќе го гледаат изгревот на нашата слобода. Гледаат идеална дружба на старите илинденци, на Гоце Делчев и денешните илинденци, младата македонска војска и поставените темели за остварението на идеалот на две поколенија, на две епохи, слободна, обединета Македонија. А тоа е одбран ден од многу причини. Прво од нашите историски причини, пошто ние секогаш велиме, се биди и втор Асно, а и втор Илинден. Ете го, вториот Илинден беше таму, на Асно. Али не само тоа, него на таа слободна територија може да нас оберат повеќе војски за евентуална одбрана на делегатите на заседанието. Дено беше добар, немаше некои проблеми. Медим ние ипак треба да водите сметка, да се води сметка да ние бевме вака прилично заморени, млади луѓе, долго време бевме на обезбедување, нешто пред манастиро бевме, на нашата чета беше на обезбедување на аеродромот, така да ден и ноќе бевме ангажирани, ноќе мораме да спремиме огнови, што ја знам, па преку дента онда да и собериме тоа што фрла авионите, па одма после на обезбедување, мораме скроз да го обезбедиме аеродромот, така да бевме многу напорна и вниманието ни беше да го чуваме. Собранието да бидеме спремни во секој момент, ако има потреба, да истрчаме надвор, да ги браниме пратеници. Уште една причина на изглед може да се чини слаба причина, али е многу јака. А тоа е Свети Илија е празник на околните села. На сите околни села тука е празник. Така да на самиот Илинден, на само Свети Илија, дојдо селани, а тие иде и ден порано тука, селани со накитени алишта, јамболи, чилими, други, на коњи, на магариња, на запрежни коли некои, и поседнува по таа полјанка, што беше
бараја место да може и да преспијат за ноќта. На првото заседание на АСНОМ беа донесени 9 документи, меѓу кои решението за прогласување на АСНОМ за највисоко законодавно и извршно народно представничко тело и највисок орган на државната власт во Демократска Македонија, како акт со кој де јуре се прогласи постоењето на првата современа македонска држава. Се објавува и решението за пристапување на македонската држава во Југословенската федерација. Прашањето за обединување на македонскиот народ било поврзано со нивното учество во гигантскиот антифашистички фронт, но и дека тоа ќе се изврши под покровот на Титова Југославија. На вардарскиот дел на Македонија му се дава улогата на Пиемонт во таа борба. Иако, значи, македонските кадри го прифаќаат ново заседание наавно и носат одлука за приклучување на македонската држава кон Федеративната Југославија, сепак најголемиот дел од президиумот на АСНОМ, начело со Методија Андоновченто, потоа, значи, другите членови како Лазар Соколов, Владо Полежиновски, Петре Пирузе Мајски, Панко Брашнеров, Емануел Чучков и така натаму, сите тие деци не се откажуваат од интегралното решавање на македонскиот народ. Е тука лежи проблемот на нивната елиминирање од политичкиот живот на Македонија кој ќе се случи постепено после неколку години, бидејќи фактички тие се спротиставиле на Титовата концепција, бидејќи за Тито преуредувањето на Југославија беше единствен услов во тие граници за да добие меѓународно признавање. И фактички Јосип Броз Тито го жртвува целосното решение на македонското национално прашање заради меѓународното признавање на Југославија и се разбира заради неговата желба тој да биде лидерот, водачот на таа нова формирана Југославија која се формираше во текот на Втората светска војна. На првото заседание на АСНОМ беше избран президиум, односно председателство на АСНОМ, кој извршувал функција на влада до изборот на првата народна влада на 16. април 1945 година. За членови на првиот президиум на АСНОМ беа избрани председател Методија Андоновченто, трговец од Прилеп, подпредседатели Панко Брашнаров, учител од Велес, и Емануел Чучков, директор на гимназија во Штип, секретари Љубомир Арсов, банкарски чиновник, и Владимир Полежиновски, правник од Кичево. Членови: Венко Марковски, поет од Скопје, Цветко Узуновски, работник од Преспа, Богоја Фотев, земјоделец од село Бистрица, Битолско, Михајло Апостолски, генерал-мајор, командант на Народно-слободителната војска и партизанските одреди на Македонија, Страхил Гигов, началник на персоналниот оддел на главниот штаб од Велес, Петре Пирузе, адвокат од Охрид, Кирил Петрушев, типографски работник од Скопје, Јован Ѓоргов, свештеник од село Дреново, Кавадаречко, Епаминонда Попандонов, професор од Струмица, Генади Илев Лешков, земјоделец од село Дреново, Бродско, Кемал Аголи, студент од Дебар, Лазар Соколов, економист од Куманово, Вера Ацева, домаќинка од Прилеп, Камбер Хасан, земјоделец од село Дисан, Неготинско, Ацо Петровски, кројач од Скопје, Младен Георгиев Челопечки, земјоделец од село Челопек, Кумановско, и Лилјана Чаловска, студент од Битола. На седницата на президиумот од 6 август, во неговиот состав биле коптирани и Кирил Тошев Крстев, трговец за Дебарце, Васил Калајџиски, судија од Вевчани, Живко Брајковски, земјоделец од Галичник, и Абдула Алија, земјоделец од Прешево. Меѓу другото, на 6 август, Президиумот на АСНОМ формира 8 поверенства во својот состав и избира раководни лица, повереници, кои има улога на министри. И тоа: повереник за информации Панко Брашнаров, повереник за внатрешни работи Киро Петрушев, повереник за просвета професор Епаминонда Попандонов, повереник за народно стопанство и обнова Лазар Соколов, повереник за финансии Богоја Фотев, повереник за соопштение и градежи Страхил Гигов, повереник за социјална политика Ацо Петровски, повереник за судство Петре Пирузе Мајски. Президиумот на АСНОМ всушност вршеше три функции. Беше истовремено и собрание, бидејќи донесуваше законодавни акти во периодот меѓу свикувањата на АСНОМ. Истовремено беше и влада, извршен орган, и да кажам дека беше и политички орган, бидејќи креираше многу состојби за
на тамошниот тек на војната и развојот на односите во државата. Составот на Президиумот ја одразуваше политичката состојба на тоа време, така што доминантен критериум при изборот на членовите беше антифашизмот и угледот на избраните представници сред народот, односно печатот кој го оставиле во борбата против поробувачите на Македонија, во борбата за демократија и отпор против репресивните мерки на туѓите режими врз македонскиот народ. Партиската припадност, односно членството во комунистичката партија, чија моќ ќе почне набргу да расте, како критериум, во овој прв момент на создавањето на државата и незините раководни тела, беше ставено во втор план. Дури кога дојде до доминација на југословенско-комунистичкото крило во македонската држава, беше воспоставен критериум дека членовите на АСНОМ треба да бидат членови на комунистичката партија. Во текот на предлагањето на членовите на Президиумот, во јули 1944 година, дошло до жесток судир помеѓу македонските раководни кадри и Светозар Вукманович Темпо, околу предлогот на Страхил Гигов, Видое Смилевски Бато, да биде вклучен во ова тело. Методи Андонов Ченто прв изразил несогласување заради фактот што Видое Смилевски Бато бил дотогаш непознат во Македонија, формиран и израснат во Србија и не го познавал македонскиот јазик. Ние почнавме сега да се состануваме секи ден како иницијативен одбор за свикување на собранието. Тука беше председател Ченто, а ја бев секретар. Свршивме тие први работи кои да напише политички реферат, кои да напише организационен реферат, кои да напише како се формирани овие одбори по општините како идна власт и така натаму. Е, ама, Ченто постои прашање, добро бе, ние правиме држава. Кој ќе биде орган, тој што ќе управува со таа држава. И тука беше некоја расправа. Ајде сега да не бараме некоја посебно име. У Русија го викат Президиум, па и ние да го наречеме Президиум. Добро, колективно тело. Е, сега кој ќе бидат членови? И почна разни предлози. По едно време Страхил Гигов дигна два прста. Ченто, ја имам еден предлог. Кој? Во Президиумот да влезе Видое Смилевски Бато. Абе, кој ти е тој? Абе, вика, како не знаеш, тој е голем комунист. А? Чути он ништо. Абе, знае ли тој македонски? Е, па сеја дали знае, меша малку, ама таму неговите отишле пред Илинденското востание, Белград се населиле, имале кафеена. И таму се родил човекот, сеја се разбира, не зборува, како што се зборува во Гостиварско, каде он таму некде. И да биде човек што не знае македонски, у Президиум, а? Абе, зошто бе, ќе научи тука. Знаеш што ја тебе ти кажам, што ми е толку добар комунист, си го земете у Централниот комитет, а не у ова тело што треба да управува наша држава. Овој се жаши човек, а он член на иницијативниот одбор од Политбирото да гледа ние да не збркаме нешто. И он, барам пауца, вика. Стана, тргна таму, на куќата кај што е Централниот комитет, а таму беше и Темпо. Дојден пред неколку дена. Ој, Ченто вика, ајде, што му рековме пауза, да не работиме сеја понатаму, а и Страхил да дојде. Во едно време, еве ти го Страхил, ама со него иде Темпо. А па он како беше, оние чекори негови, голема сила, па смееш ли него да му се спротивствуеш? Дојде и застанат за Ченто, а вие така, овој Бато, не го примате у Президиум. А Ченто ни глава да обрне. Слушај, другар Темпо, ти не си член на овој форум. Вика, немаш право на збор. Овој не може да дојде на себе, се црви целиот. Се сврте. И вика, чета да ми се формира, ќе си одам одму Србија. Овој ништо си кјути Ченто и ние продолживме натаму да работиме, ама овој не го прививе.
веднаш кој он тргна према Централниот комитет, стана Страхил, трчи по него и вика: «Немој, друже, темпо, се ја многу важни, настани се тука, не бива тоа без тебе». И така над, овој ништо, тера. Е, добро, вечерта, пред да вечера мене собра сите нас од иницијативниот одбор и мислам да беше Борко Темелковски, ни саопшти дека е образована комисија да утврди одговорноста наша заради националистичко скршнување. Главниот, тој што не испитуваше, беше Видоје Смилевски Бату. Него го назначиле, кои се другите членови, не ни кажа. Утрента сабајле, од 8 саат, почна он еден, поеден, поеден. Да ги прашува, зошто ти беше против и така натаму. Знаеш ли што значи тоа? Вечерта па не собра. Е, Ченто, строг укор пред исключување. Президиумот настом, во него доминираат македонски интелектуалци, доминира промакедонската национална и демократско-граѓанска струја која се вклучила во движењето. Се внимавало да има представници од работништвото, од интелигенцијата, од трговскиот слој, чиновништвото и така натаму. Но сепак, основен критериум во изборот на овој прв президиум била нивната заслуги во национално-ослободителната борба на македонскиот народ. Поголемиот дел од овие личности учествувале уште во предвоените борби за решавање на македонското национално прашање, а најголемиот дел се учесници на народно-ослободителната борба. Што значи дека во овој прв президиум основен критериум за избор на личностите бил нивниот придонес во национално-ослободителната борба на македонскиот народ, а не припадноста во комунистичката партија на Југославија. Иако уште во текот на борбата беа евидентни разликите помеѓу членовите на раководните тела, акциониот народно-ослободителен комитет, иницијативниот одбор за свикување на АСНОМ, главниот штаб на Народно-ослободителната војска и партизанските одреди на Македонија и Централниот комитет на Комунистичката партија на Македонија. Сепак тие ќе станат повидливи во деновите на формирањето и првите чекори на градењето на македонската држава. Така, заради различни политички определби, убедување и проценки во однос на решавањето на македонското национално прашање, на македонската државност во однос на сојузните надлежности на Федеративна Југославија, како и улогата на партијата во системот на власта, ќе се издиференцираат две посебни струи, условно наречени промакедонска и проюгословенска струја. Оваа диференцијација ќе биде клучната оска околу која во првите години на слободата во најголем степен ќе се прекршуваат и судбините на членовите на првиот президиум на АСНОМ. Македонскиот народ во текот на Втората светска војна се бореше за ослободување од сите окупаторски режими, рамноправност и слобода, но пред се за свое обединување и државотворно конституирање. Социјалната компонента на борбата пак опфаќала обезбедување економска сигурност, земја за селанецот, работа за работникот. Тоа биле главните дострели и постулати на сваќањето на комунизмот за мнозинството од македонските борци и за македонскиот народ во текот на Втората светска војна. Македонскиот народ, заедно со другите народи на Југославија, по фашистичкиот напад, се вклучи во антифашистичката борба. И можеби, неговото масовно вклучување во антифашистичката борба беше клучниот момент од историјата на македонскиот народ, кој на крајот ќе кореспондира во создавањето на првата современа македонска држава на АСНОМ. Она што даваше печат на сите овие бурни историски настани беше фактот дека македонскиот народ во борбата против фашизмот сам ја извојува својата слобода, дека никој не му ја подари ниту слободата, ниту државата. Во овие рамки мощно значен беше чинот на признавање на рамноправноста и државотворноста на македонскиот народ заедно со другите народи на Југославија на 29 ноември 1943 година на второто заседание на Авној. Не отфрлајки го овој важен чин и оценувајки го како голем дострел за македонците, Методи Андонов Ченто се обраќа до сите македонски сили, без оглед на идеолошката припадност, да се вклучат во борбата за реализација на идеалот за обединување на Македонија. Оваа борба на македонскиот народ неспорно ја организира комунистите. Но
масовен учесник во таа борба беше македонскиот народ, бидејќи на почетокот на востанието во 41 година, некаде околу 200 до 300 комунисти немаше комунистичката партија. Значи, 200 комунисти не може да водат народно-ослободителна борба. Таа беше масовно прифатена од народот, бидејќи комунистичката партија во овие услови им нудеше на македонскиот народ национална слобода и социјална правда. Националната слобода за борците, најголемиот дел на учесниците во народно-ослободителната борба, беше борба за ослободување од сите окупации, борба за обединување на македонскиот народ и создавање на негова држава. И затоа токму Кузман Јосифовски питу и дел од таа македонска водечка партиска водечки партиски кадри кои го продолжија фактички она идеја на Шарло за обединета македонска држава и истакна паролата Слободна Македонија во Слободен Балкан. Значи, интегрално решавање на македонското прашање како балканско прашање. Дури по формирањето на Демократска Федерална Македонија, која Ченту и неговите истомисленици ја сметаат како прва етапа на борбата, тие не се откажуваат од идеалот на обединувањето. Уште во текот на Народно-ослободителната војна, сојузните раководни органи се соочија со барањата за обединување, кои ги поставуваа македонските кадри и која беше основна платформа на македонските борци се до доаѓањето на Светозар Вукманович Темпо во Македонија. Темпо како ортодоксен југословенски комунист, македонската платформа Слободна Македонија во Слободен Балкан ја пренасочи во акционата парола Слободна Македонија во Слободна Југославија. Тоа значеше парцијално наместо интегрално решение на македонското национално прашање. Органите на државната власт, формирани на првото заседание на АСНОМ, ги поставуваа темелите на изградбата на новата македонска држава во сите сфери на обштествениот живот. Во периодот од првото до првото вонредно или второ заседание на АСНОМ, одржано од 28 до 30 декември 1944 година, неговиот извршен орган, Президиумот, со функција на законодавно тело, ги донесе основните системски документи и други основни акти со кои што самостојно се уредуваше правниот поредок во македонската држава. Во тоа време беа донесени прописи за органите на државната власт, за уредување на односите во стопанството, финансиите, даночната политика и буџетот, просветата и одржувањето на внатрешниот ред со народна милиција. Тоа значеше интензивна државотворна дејност на градење на македонската национална држава со воспоставување на целосно самостоен политички, безбедносен, економски и финансиски и национален културно-просветен систем. Всушност, целокупното делување на првиот президиум на АСНОМ до крајот на декември 1944 година беше фундирано врз граѓански, а не врз класно-комунистички принципи. Тие граѓански принципи беа втемелени во декларацијата на АСНОМ за правата на граѓаните на Демократска Македонија. Кон крајот на декември, по иницијатива на Федерацијата, по иницијатива на Кардел, е побарано да се изврши ревизија во работата на Президиумот на АСНОМ, заради тоа што се сметало дека тој е преголем и не може да ги извршува функциите. Според мене и моите истражувања тоа не е точно. Меѓутоа повеќе верувам во тоа дека поради некои, така да кажам, сомнежи во Президиумот на АСНОМ за наводно скршнување кон сепаратизам и автономизам во Македонија, било побарано да се намали Президиумот и да се формира едно работно тело од стопанскиот сектор, од повереници од стопанскиот сектор, кои што како помал орган ќе решаваа за одредени прашања. Тоа на некој начин беше обид да се суспендира работата на Президиумот, да се суспендира таа законодавна дејност на Президиумот, со самото тоа што беше речено дека председател на Президиумот на работното тело на Президиумот на АСНОМ да биде личноста Лазар Колишевски, што некако ги дезавоира другите, и зборувам и за председателот на Президиумот и за замениците негови, за да се истакне улогата на Колишевски. За жал,
Заради самостојните ставови во однос на одделни прашања кои не биле, не се поклопувале со ставовите на Јосип Броз Тито и на политбирото на ЦК КПУ, значи почнува тивко елиминирање на овие кадри. Најпрво тие се извршната власт од рацете на Ченто и на Президиумот на Асном е одземена уште во јануари месец 45-та година, кога избрано едно работно тело на Президиумот на Асном, начело со Лазар Колишевски, наводно како пооперативно и помало тело за да ги обавува работите помеѓу двете заседанија на Асном. Но фактички тоа било одземање на многу од ингеренциите кои ги имал до тогашниот Президиум. Така, во недостаток на сојузна регулатива, Президиумот носеше уредби, одлуки и акти со кои целосно се нормализира животот во македонската држава. Ваквата самостојност и самоиницијативност на Президиумот ќе биде набргу запрена со бројните сојузни контроли, критики и укажување дека не треба да се прави ништо без дозвола или одлука на сојузниот врв. И самото присуство на второто заседание на Асном, на еден од најверните Титови соработници, Едвард Карделј, имаше основна цел да им даде назнаење на македонските државни раководители дека Македонија е дел од Југославија и дека тоа не смеат да го заборават во ниту еден момент. Покажаниот сомнеш кон македонските кадри, односно кон дел од членовите на Президиумот на Асном, ќе резултира во партиски наметнато работно тело на Президиумот на Асном. Ова тело, избрано на седницата на Президиумот од 22 јануари 1945 година, наводно се формирало заради решавање на тековните секојдневни работи. Тоа всушност значеше тивко преземање на извршната власт од рацете на Президиумот, зашто на чело на работното тело беше поставен подпредседателот на Президиумот и секретарот на Централниот комитет на КПМ Лазар Колишевски. Времето на делувањето на првиот Президиум на Асном е период на штотуку стекнатото ослободување на Демократска Федерална Македонија од окупаторските војски, така што македонската војска, според мислењето на сојузните органи, требаше да даде жртви во залог на југословенското братство и единство. Во тоа име, македонците требаше да се откажат од заложбите за повторно обединување и наместо на југ да маршираат на Срем, до Целје и Марибор, херојски да гинат во ослободувањето на неослободените делови на Југославија. Во тие рамки се случува засиленото инкорпорирање на македонската војска во југословенската, но и починување на војната и државната организација на партиската. Наспроти залагањето на Ченто и неговите најблиски соработници, наместо правната, во практика започнала да функционира полициско-партиска држава. Наместо автокефална македонска црква, пројугословенската струја се согласи на црковна автономија во рамките на идната југословенска православна црква. Наместо економска самостојност, целокупната економија беше строго централизирана. Македонското прашање за Југославија беше затворено, кое впрочем се покажа во однесувањето на југословенската делегација на Париската мировна конференција. Наспроти поставувањето барања за припојување национални територии на северозападот од Федерацијата, беше сосема заборавена етничката територија на македонскиот народ. Низ овие клучни прашања се одлучуваше судбината на Македонија, но и судбината на дел од членовите на првиот Президиум на Асном. Овде веќе имаме обратна слика. Белград има микрофон, Лазо има слушалки. Лазо има микрофон, народот нема, има слушалки, а нема микрофон. Во ваква една поставка во земјата не можеше да има напредок. Затоа што населението знаеше кое и што е. Овде кога се постави еден сосем друг систем. Резултат на тоа бе полни без затворите во Македонија, со постари личности, но и учениците од гимназиите, од средните училишта стана да бараат свои национални и територијални права, онака како што е свето право на секој народ да го има. За да се опише трагичната судбина на дел од основоположниците на современата македонска држава, на оние кои заради љубов кон својот народ и татковина станале жртви на сталинистичката практика во првите години на слободата, треба да се копа, бара и наоѓа многу повеќе од она кое штуро и фрагментарно е забележано во полициските досиеа, во фризираните и уништени архивски фондови и молкот на оние кои беа најповикани да ги објаснат тие драматични прекршувања на човечките судбини во системот на репресија на еднопартискиот режим.
Во барањето целосен одговор на ова комплексно прашање и во представувањето на личните драми на македонските дејци, кои на својата кожа ги почувствувале неверојатно променливите плими и осеки на тоа време, на моменти мора да се излезе од востановените објаснувања на политичката историја. Така, копајки ни сувопарните историски документи и факти, одлучувачки партиски седници и директиви, сакали или не, на едната страна ќе се соочите со потресни човечки судбини на личностите кои со децении беа избришани од колективната меморија на македонскиот народ, се со цел неговата национална идентификација да биде пренасочена кон југословенско-комунистичката идентификација, а на другата страна со личности кои во името на идеологијата, југословенството и наводната комунистичка правоверност, со децении беа недопирливи во нивниот привилегиран круг и ротираа на сите партиско-политички и државни функции како своевидни рентиери на револуцијата. По затврстувањето на власта на комунистите, кое одеше заедно со насилното одземање на приватната собственост, започне и одстранувањето од политичката сцена на непожелните асномски дејци и испраќањето на македонските интелектуалци во Белград, без да се води сметка за кадровските потреби на републиката, со постојните три четвртини неписмено население. Во Македонија се праќаат различни делегати, инструктори на Политбирото на ЦККПУ, кои поднесуваат извештај до Политбирото на ЦККПУ на Југославија, и еден таков извештај поднесува делегатот Михал Маринко, кој многу негативно се изразува за македонските кадри. На 21. март 45. година Политбирото на ЦККПУ држи еден состанок кој фактички е судење на македонските кадри, на Ченто, на Брашнаров, на Димитар Влахов, на Петре Пирузе Мајски, Венко Марковски и така натаму. Новој состанок на кој не присуствувал нити еден представник од Македонија, се даваат многу лоши оценки за македонските кадри и фактички тука органите на ОЗНА добива задача постепено овие македонски кадри од Президиумот на АСНОМ да бидат девалвирани, односно да се полнат нивните досија со работи со кои тие ќе бидат јавно нападнати и нивниот авторитет ќе биде намален пред македонскиот народ. Во таа низа на политички дисквалификации беше извршен своевиден државен удар од страна на партиско-полициската власт врз првиот председател на Президиумот на АСНОМ и на Президиумот на Народното собрание на Македонија, Методија Андонов Ченто. Со различни политички дисквалификации, особено за време на судирот на КПЈ со Информбирото, беа репресирани или тргнати од политичкиот живот Панко Брашнаров, Владимир Полежиновски, Лазар Соколов, Петре Пирузе Мајски, Венко Марковски, Богоја Фотев, Кирил Петрушев, Васил Калајџиевски, Генади Лешков, Кемала Голи и други. Беа одстранети токму оние личности, чиј авторитет среде народот беше искористен за затврстување на комунистичката власт. Имено што се случува? Овие личности, Југословенската комунистичка партија во првиот период ги употребила за да го зајакне својот авторитет сред македонскиот народ, бидејќи реално таа била малубројна партија, немало големо влијание, но еден Димитар Влахов или еден Ченто или еден Павел Шатев, Брашнаров, Венко Марковски имали огромен авторитет сред македонскиот народ и нивниот авторитет комунистичката партија го искористила на тој начин што еве најпреданите борци за македонската национална на слобода се со комунистичката партија или се членови на таа партија. Но во одреден момент, значи веќе од март 45-та година, почнува полнењето на досијата на овие личности и нивната политичка дисквалификација. Значи првата дисквалификација, односно првиот голем удар е судењето и затворањето на Методи Андонов Ченто. Но за другите личности како Лазар Соколов, Владимир Полежиновски и повеќе Петре Пирузе Мајски, Венко Марковски и така натаму, ќе се чека погоден период. А погоден период ќе биде периодот на судирот со КПУ со Информбирото, кога дел од овие кадри се осудуваат како приврзаници на Советскиот сојуз, како симпатизери на резолуцијата на Информбирото и најголемиот дел ќе завршат на Голи Оток. Методија Андонов Ченто во монтиран сталинистички процес беше осуден на 11 години строг затвор со губење на граѓанските права, освен родителските. Панко Брашнаров, македонски национален деец, учесник на двата Илиндена, подпредседател на Президиумот на АСНОМ, заврши како жртва на титовите информбировски чистки,
како приврзеник на Советскиот сојуз и човек кој ги критикувал деформациите во комунистичката партија на Југославија, бил притворен на 11 декември 1950 година. Емануел Мане Чучков, подпредседател на Президиумот на АСНОМ, член на Националниот комитет на ослободувањето на Југославија, како представник од Македонија, и министер за Македонија во привремената влада на Демократска Федеративна Југославија. Во овие рамки Чучков ги застапува македонските национални интереси, особено во однос на прашањето на поранешните српски колонисти во Македонија и проблемот со откупот на тутунот. Политичките кругови во Федерацијата ги оцениле неговите ставови како националистички, сепаратистички и антијугословенски. Владимир Полежиновски, еден од двата секретари на Президиумот на АСНОМ, доктор на правни науки од Сорбона, еден од авторите на АСНОМските документи, настрадал за време на судирот на Комунистичката партија на Југославија со Информбирото. Венко Марковски, македонски поет, чија патриотска поезија и авторитет го подигнале духот на македонската младина непосредно пред Втората светска војна и на борците во текот на народно-ослободителната борба. Етикетиран како автономист и сепаратист, во првите повојни години бил шиканиран, омаловажуван, репресиран со најсуптилни психолошки тортури, осуден и затворен како Сталинов идолопоклоник во периодот 1949-51 во Идризово. Петре Пирузе Мајски, опејаната партизанска легенда од Славна Дебарца, првиот повереник за судство во Президиумот на АСНОМ, а потоа судија во Врховниот суд во Белград, во 1951 година е одведен на обштествено превоспитување на Голи Оток, каде останува до 1954 година. Богоја Фотев, првиот повереник за финансии на Президиумот на АСНОМ, најпрво паднал во немилост кај Цветко Узуновски Абас заради истражување на убиството на партизанката Лена Стојчевска, која била негова внука. Потоа е тргнат од функцијата председател на Президиумот на Народното собрание како приврзеник на Советскиот сојуз и Сталин. Доживува травма заради големиот пресврт во деновите на судирот со Информбирото, така што се обидува да се самоубие. Лазар Соколов, економист, еден од најблиските соработници на Методи Андонов Ченто, учесник во Македонското национално движење во периодот меѓу двете светски војни, учесник во НОП и еден од основоположниците на македонската држава. Етикетиран како автономист и сепаратист, еден од главните соборци на Ченто во барањето на економска самостојност на Македонија, во 1949 година е доведен на Голи Оток, каде останал до 1953 година. Кирил Петрушев, првиот повереник за внатрешни работи на Президиумот на АСНОМ, енергично се застапувал против враќањето на српските колонисти во Македонија, како и Ченто, Брашнаров, Емануел Чучков, Јордан Блажевски и други македонски кадри. Поради определување за резолуцијата на Информбирото, бил исклучен од редовите на Комунистичката партија на Македонија, разрешен од сите функции и пензиониран. Кемал Аголи, антифашист, учесник во народно-ослободителната борба во Албанија и Македонија, како приврзеник на Сталин и Информбирото, бил одведен на Голи Оток, каде останал од 1949 до 1962 година. Неговиот брат, Неджат Аголи, во декември 1944 година, бил избран за втор подпредседател на Президиумот на АСНОМ, убиен при крајот на април 1949 година, како приврзеник на резолуцијата на Информбирото. Михајло Апостолски, командант на главниот штаб на Народно-ослободителната војска и партизанските одреди на Македонија, член на првиот Президиум на АСНОМ, припадник на групата автономисти и сепаратисти, предвреме пензиониран, се посветува на историската наука. Генади Илиев Лешков, земјоделец од село Дреново, Бродско, учесник во Народно-ослободителната борба и застапник на македонската национална идеја, член на Президиумот на АСНОМ, заедно со неговиот син, првоборец Раде Лешков, одлежува казна на Голи Оток. Епаминонда Попандонов, учесник во НОП, член на АНОК, член на Иницијативниот одбор за свикување на АСНОМ, делегат на првото заседание на АСНОМ, член на АВНОЙ, во периодот од 6 август 1944 до 1 јануари 1945 година, бил првиот повереник за просвета при Президиумот на АСНОМ. За време на судирот на КПСУ Информбирото, привремено паднал во немилост. Васил Калајџиски, судија од Вевчани, бил коптиран за член на Президиумот на седницата од 6 август 1944 година.
Во април 1945 година бил избран за член на Врховниот федерален суд во Скопје, а во почетокот на јуни истата година бил избран за председател на Врховниот суд на Македонија. Во април 1946 година, како член на владата, бил назначен за министер за правосудство. На таа функција останал до август 1949 година, кога е уапсен како приврзеник на резолуцијата на Информбирото. Тргнувајќи од идејата за демократскиот профил на македонската држава, во рамките на изборот на првиот президиум на АСНОМ, бил избран и Јован Ѓоргов, свештеник од село Дреново, Кавадаречко. Тој е представник на македонското свештенство кое се вклучува во националната антифашистичка борба. Ова е период кога промакедонската струја се залага за автокефалност на македонската православна црква во лицето на Охридската архиепископија. Сосема различни се судбините и животните патеки на членовите на првиот президиум на АСНОМ, кои остануваа докрај верни на линијата на Комунистичката партија на Југославија, Сојузот на комунисти на Југославија, како блиски соработници на Лазар Колишевски: Љупчо Арсов, Страхил Гигов, Вера Ацева, Лилјана Чаловска. Љупчо Арсов, припадник на комунистичкото движење, секретар на првиот президиум на АСНОМ, во текот на целиот негов работен век се наоѓаше на врвни државно-партиски функции. Умира во неразјаснети околности на 18 ноември 1986 година. Страхил Гигов, припадник на комунистичкото и работничкото движење меѓу двете светски војни, учесник во народно-слободителната борба, повереник за соопштение и градежи при президиумот на АСНОМ. Гигов целиот работен век го посветил на Југославија и комунизмот, водејќи жестока битка со своите соборци и сопартици, кои не биле подготвени да ја следат политиката на југословенскиот централизам и недемократските методи на владење на КПЈ, а особено се спротивставувале на огромната моќ сконцентрирана во Политбирото на Централниот комитет на КПЈ-СКЈ. Почина на 19. мај 1999 година, дочекувајќи го крајот и на Југославија и на комунистичкиот систем. Вера Ацева, многу моќна во првите повојни години, беше долгогодишен функционер во државата и партијата. Сепак, како блиска до Крсте Црвенковски, во еден период се судира, а потоа се дистанцира од Лазар Колишевски. Умира во 2006 година во Скопје. Лилјана Чаловска, проигословенски комунист, првата сопруга на Лазар Колишевски, останува со бенефициите на првоборец. Станува член на Советот на Федерацијата, но нејзина преокупација е пишувањето поезија. Умира во Скопје на 20. јули 1997 година. Цветко Узуновски Абас, како член на Политбирото на Централниот комитет на Комунистичката партија на Македонија, раководител на ОЗНА и министер за внатрешни работи во периодот до 1953 година, спроведува репресија врз политичките и идеолошките неистомисленици. Заради преголемата компромитираност во однос на ликвидирање на одделни соборци, нерегуларностите во однос на одземањето на златото од имателите во Македонија, како и заради наводната соработка со Гестапо во Загреб, тој ќе биде привремено тргнат од државна функција. Но нема да одговара за ниту едно злодело и до крајот на животот ќе ги користи бенефициите на првоборец и генерал-полковник на Југословенската народна армија. Умира во Скопје на 24. мај 1993 година. Лазар Колишевски, партиски челник во период од 20 години, бил избран за подпредседател на Президиумот на АСНОМ по неговото враќање од Бугарија во септември 1944 година. Во јануари 1945 година станува председател на работното тело на АСНОМ, а во април 1945-та председател на Првата народна влада на Македонија. Со децени изазема важни државни и партиски функции во Федерацијата и Републиката. Поседувал силна политичка моќ како репрезент на проигословенската струја во Македонија и доверливо лице на Белград. Целиот живот ги користел привилегиите на функционер и борец. Починал на 6. јули 2000 година во Скопје, без да обелодени многу табу теми и црни дамки од современата македонска историја, каде бил наредбодавач или учесник во настаните.